Таравари мора да одлучи или со нас во владата или со ДУИ во опозиција. Ова е ставот на лидерот на Демократското движење Изет Меджити, кој најави дека во текот на неделата коалицијата Вреди ќе се спои во една партија. Тој рече дека Таравари не бил присутен на синоќешната средба, туку членови на неговата партија, како што рече, кои се половина од Алијанса за Албанците. Меджити рече дека не се подготвени за втор албански владин партнер. Publikisht pra e ftoj të reflekton zoti Taravari, është pjesë e VLEN-it, e dëshirojmë brenda VLEN-it, qytetarët votuesit kërkojnë që subjektet të shkrihen në një subjekt të VLEN-it, që të ketë dy tabore politike në kampin politik shqiptar, kjo është më opsioni më i mirë, të ketë konkurrencë mes shqiptarëve, pra mos jetë një subjekt, mos jenë as 10 subjekte që të përçahet dhe të digjet vota shqiptare. Во Вреди поделбата настана кога Таравари јавно призна дека има комуникација со ДУИ. Лидерот на Алијанса за Албанците синоќа во Клик Плус обвини дека и Меджити се сретнува со интегративците. Zotri Mexhiti ka komunikim me plot njerëz të Nëse jo me Ali Ahmetin. Ka me Musa Xhaferin. Okej. Ose ka me Fatmir Deharin. Ose ka me një eksponent. Okej. Edhe deputetët tonë në parlament që aty kanë komunikim me njëri tjetrin. Besoj edhe të Besës, jo që janë të izolum, unë nuk them, insistoj se kryetarët janë taku bashkë edhe, po komunikime mes në një shtet që është 1.5 milion, një parlament ku janë 120 deputet, komunikimi është edhe normal që të ekziston. Коментирајќи го ова, Меджити рече дека има разлика од комуникација и договор. За претворањето на Вреди во една партија, Меджити додаде дека не е важно кој ќе биде претседател и дека немаат концепт за водач. Потсетуваме дека од 14 пратеници, колку што брои коалицијата Вреди, пет се од Алијанса за Албанците на Таравари. Оваа бројка го исполнува условот за формирање нова парламентарна група во случај на поделба на владиното партнерство.